Со мало задоцнување од 5-6 минути, бидејќи сакав со господинот Љупчо Балковски, пратен во Македонското собрание, да поразговараме барем 10-15 минути, ама ќе се прилагодиме, да, господине Балковски, да поразговараме за една тема која што природата на македонско општество е таква што денес како некој се сопне на улица и падне и да речеме притоа му се истури, не знам, нешто млеко на тротуарот, тоа ќе биде темата на денот. Пред само два дена се објави црната листа на Американското Министерство за финансии во соработка со Стейт Департментот, на која што се наоѓаат двајца врвни функционери на некогашната и долгогодишни функционери на некогашната македонска политика, тоа се господата Никола Груевски и Сашо Мијалков, кои што и инаку се овдека по разни основи обвинети. Овој е пребеган во Будимпешта, овој другиот е секој втор трет ден низ судските сали и така натаму, но тоа како да заврши дента кога се објави, одиме понатаму, се случи ова несреќава трагедија со ракометарот, па не знам што, и тоа работи се забораваат. А не мислите ли дека тоа малку поважна тема од колку да ја снема за два саати? Ви благодарам на поканата, господин Ордановски, и од друга страна и честитки што ја отворате оваа тема, затоа што треба на некој начин да не загрижи како држава, јас би рекол. Меѓутоа се помина така, нели, еден ден, два дена, и еве, вие да не отварате оваа тема, тоа и ќе помине без некоја дискусија. Дури матичната партија немаше реакција. Да, без некоја дискусија. Да, како да се работи, да, за некои странци, не знам, за некои луѓе, да, кои, речи си, не ги познава. Точно. И јас, значи, на, да речам, ова е проблем, меѓутоа ова е извршна наредба на американскиот председател Бајден за заштита, како што рековте вие, и на нивните национални интереси, меѓутоа сепак од друга страна е и на некој начин цврста определба нивна за заштити на Западен Балкан, така, за заштита на демократијата. Да, и донесена, да. Да, и таа наредба е донесена нели минатата година. Ние и тогаш малку ја заборавивме, нели тогаш беа само двајца, мислам, од две земји, Сали Бериша беше и... Да, и во јуни 21 во јуни, година. Да, и неколку, неколку бугарски бизнесмени во тој дел. Меѓутоа, ова што сега, ова црна листа, така наречена сега што ја зборуваме, јас би ја согледал од две перспективи. Значи, првата перспектива е од една страна заштитата на Соединетите Американски држави и незината, би рекол, цврста определба на демократизацијата во Западен Балкан. Дека, освен двајца наши државјани, тука се и неколку од соседните земји. Да, има и од Босна, има и од Косово, да, и така натаму, има уште, да, пет. Значи, тоа е веќе определба на американските држави за една стабилизација на Балканот визави ова што не се случува во Украина, јас би рекол пошироко, затоа што вие ги разгледувате сите теми од тој дел. Определбата на Соединетите Американски држави за Западен Балкан се во делот на, нели, човековите права, демократизацијата на општествата, интеграцијата, нели, во трансатлантските и европските перспективи овдека, корупцијата, тука е максимално застапена, и сето тоа во еден пакет заштита и на американските држави, на националната безбедност на американските држави. Втората перспектива за мене е длабоко загрижувачка од аспект како држава треба многу повеќе да се замислиме и да се загрижиме, затоа што сепак ќе ова на некој начин во ова време, јас би рекол, една опомена на Соединетите Американски држави спрема, би рекол, нашето општество и општествата, нели, и државите на соседните земји во Западен Балкан, затоа што јас тоа и го имам и кажувано и изминатиот период и во собрание, некако нас ни беше целта да влеземе во НАТО, и тука имам впечаток дека застануваме.
се заспавме. Се заспавме, застануваме, значи влеговме во НАТО и остваривме целта и застануваме. Едноставно ова опомена треба да ни даде и потик. Господин Балковски, вие сте се разбира повоздржан од мене, вие велите опомена, јас сум од мојата утринска колумна велам дека е тоа шлаканица за македонската държава. Да. Бидејќи именувањето на фирмата на господинот Груевски, за која македонската јавност првпат слуша, прво не е така наивна работа, бидејќи кога американците ги штитат своите национални интереси, тоа е една е политиката нивна на Западниот Балкан, кога ќе именуваат фирма, тоа значи дека има зошто ја именуваат. Тоа и од овие другиве 6-7 што се Сашо Мјалков малку фирми има, па не неговите фирми не се именувани. Кој знае колку имаат овие другиве што се на црната листа. Оваа фирма е именувана. Нашава држава не прави ништо за да дознае што всушност работи господинот Груевски, а сите кога ќе ги прашате, јас сум разговарал со повеќе лица кои што би требало да знаат, а и се надлежни за тоа, сите велат дека човекот тргува, инвестира, работи на странски берзи, од азиски до не знам кој, дека е многу активен и дека можда нешто од парите што од овдека се изнесени се всушност и вратени преку бизнеси во Македонија. Тоа ли е оваа опомена за која говорите, што американците ни ја дават? Бидејќи ние чекаме како они да ни ја завршат работата. Да, да ни ја завршат работата, ние имаме сите институции овдека во држава. Што се надлежни? Ние на институција со тоа не се занимава. Ево, вие ова да не го подкренете, да речем на ваков начин. Така да, оваа опомена, затоа реков, јас треба многу да не загрежи како држава. Затоа што, освен корупцијата во делот на човекови и човековите права и демократизацијата, ние треба малку да се свестиме и за интеграционните процеси во трансатлантските организации. Да ви прашам, мислите ли дека во Македонија има луѓе, особено од партијата на господинот Груевски, кои што знаат каде се парите, кои што знаат што работат неговите фирми или барем оваа фирма што сега е? Ако има, треба да кажат. Ако има, треба да се изнесат и да кажат. Таа партија треба да излезе со званично сообщение за цела оваа ситуација, ако има. А ако нема, треба да се заинтересира. Нивната партија велат, за нас со Груевски е завршено. Тоа беше некогаш, ние се, тие не се ни извинија. Никогаш не се извинија. Туку велат, тоа е едно друго време, не ќеме со тоа да имаме ништо ние. Меѓутоа, немаме цврста за нас почнува историјата после Груевски. Немаме цврста реакција, затоа што едноставно, како партија која што е засегната сега и на овој начин, како нивни членови и поранешни раководители, треба да имат едно... Господин Балковски, околностите начин, според кои Груевски исчезна од држава, се уште не се разјаснети. И вие сте политичар, јас се занимавам со политика од страна многу децени и така натаму, и предпоставам разбирате дека тие околности не биле едноставни, дека се донесени некакви одлуки за кои може би ќе читаме во некои мемуари или доколку некои се... Меѓутоа, да ве прашам, што мислите, ова е едно нереагирање на целата ситуација? Е резултат на државата, сега говорам. Па и на власта во која што и вие партиципирате. Е резултат на една, како да кажа, мрзеливост, неодговорност и така натаму, или може да има и други видови на контексти. Некакви договори кои што се направени за почитување на нечепкање и така натаму, еве да бидам до крај. Да, јас би сакал тоа да е неодговорност. Би сакал да е неодговорност, би сакал да е неизвршност од извршната власт, и не би сакал да помислам дека е тоа еден вид некои други конспиративни договори или преговори во тој дел. Значи, сепак да се концентрираме на неодговорноста на власта во овај дел, и би рекол суштинска неодговорност, еве, да речам, ако е тоа превземаме и ние одговорност што сме во делот, нели, што партиципираме во таа власт, значи, неодговорност затоа што се има впечаток и во сите дејствија во општеството некако работите одат на летаргичност и се испуштаат од контекстот. Свесни ли сте и вие сте мал дел од власта, се разбира, но сепак партиципирате, свесни ли сте дека и заради тоа се губат избори, дека локалните избори се именно порака од гласачите? Апсолутно е тоа. Епа што треба да се случи за да се освести власта во оваа? Апсолутно е тоа така. Јас се надевам дека
и ова опомена од Соединетите Американски држави треба власта да, да ја свести на, на некој начин и да, да превземе обврски кои што се за заштита на незините, на нашите, всушност, државни интереси, како што Соединетите Американски држави тоа го прават во основа на заштита на нивните, нели, национални интереси. И затоа викам, многу треба да не загрижува дека ова не е само контекст само кај нас, него е во поширен регионален, Западен Балкан, и треба навистина тука малку повеќе исто така треба да, да придонесе и Европската Унија. Не случајно, нели, министерката за надворешни работи на, на Германија рече дека имаат обврска тие на некој начин за да ги започниме преговорите. Да, ја гледавме и, да, и Бербок тоа го изјави некни и така натаму, се прават напори, да, но контекстот во Софија е таков што никој не може да никој каже со сигурност, може, а може би пове, посигурно би било да се каже дека нема да дојде до спуштање на ветото. Ајде да речеме, иако процесот направи се што можеше да направи. Тоа, меѓутоа, подобро е ова како што го кажувате вие, подобро е така да се каже па да се настојува отколку да, да, да се гаи некој оптимизам, а веќе доаѓа периодот, нели, април, мај, јуни, веќе завршува. Доколку се случи да сепак премиерот Петков, кој се обидува да протурка таа одлука, јасно е тоа, да, меѓутоа таму спротиставена цела една коалиција од, па би рекол, отворено руски интереси кои што седат по партиите. Не би го смена и министерот. Се разбира, се разбира. А доколку се случи да ние сепак не поминеме со следниот чекор за Европската Унија, со тоа веројатно за еден подолг период ќе се затвори вратата на темата за Европската Унија во Македонија. И така е незадоволството огромно. Не е ли ова, ќе се отвори ли вратата за расчистување на овие работи за кои сега разговараме, ако таа тема ја снема? Па, видите сега, прво, требеше да соди напоредно со сите теми. Да, видите, не се зависни една од друга. Напротив, може би се и поврзани. Се меѓу себе, значи, требеше напоредно да соди, меѓутоа, еве, да кажам, и поранешната влада од истава гарнитура владеачка и сегашнава влада, сепак, нели се презедоја и чекори во овие меѓу државни групи, нели тоа беше првиот месец, сега не ги гледам групите. Дека работат? Па, ако работат, треба да кажат. Меѓутоа, едноставно, првиот месец тоа беше, нели, февруар-март, февруар, така, една група, една сесија, две сесии, сега веќе не. Не треба да се остава една работа да се заврши или да не се заврши за да се почне друга. Тоа е можда проблем и на, и на работата, и на владата, и на партиите, сите кај нас, затоа што ние, еве вие тоа го истражувате и го знаете уште подобро, со секоја гарнитура, дури и во самата партија, се прекинува сето тоа што било и порано, да не зборувам со секоја влада. И тоа нас не е државен проблем. Значи, обштествен проблем ние. Ние не можеме, затоа ние не можеме да направиме никаква стратегија. Затоа што стратегиите се колку што ќе трае власта. Разговарате за ова со вашите колеги од владеачката коалиција? Јас тоа го кажувам и на говорница. Меѓутоа, знаете, се добива впечаток дека кај нас треба и критички осврт малку да се прошири во овај дел, и затоа јас ви благодарам и ви честитам што ја отворате оваа тема, да речам пошироко, затоа што едноставно ако се каже критичка мисла, не критизерска, него критичка мисла, тоа се мисли, значи, одма не е за подобрување, него е за критика или за нешто лошо, што сепак целата влада, посебно во делот сега, да речам, каде што се ноѓаме во ова специфична ситуација, мислам дека треба да ги прифаќа и критичките осврти за да направи еден севкупен баланс, да речам,
еден нормален баланс во општеството, затоа што сепак ние сме поделено општество. Вие доаѓате од ВМРО Народна партија, разговарате во партијата за ова, која е состојбата во партијата, еден да. Прво да ја прашам, оти сте помала партија, да. Ама сепак Љупчо Георгиевски. Да, гледајте, ние како партија и тука е проблемот со сите мали партии во делот на големите коалиции, големите партии како носители, нели, носител на целата коалиција е нормално СДСМ и таа сепак е и носител и како најголема партија, меѓутоа одговорност ја имаме сите. Еве и сега вие рековте дека нели сте во делот на ова, значи одговорност ја имаме сите. И тука во делот на стратегиите, во делот на позициите не треба да се гледа мала или голема партија. Значи треба да се гледа предлогот, треба да се гледа ситуацијата моментално како е и како тоа ќе биде и во пошироки рамки направено. Ние максимално како ВМРО Народна партија го поддржуваме и тоа беше нашата определба. Нели вие знаете од секогаш на Георгиевски и Европската унија и НАТО. Значи, со НАТО еве успеавме, со Европска унија се обидуваме што можеме повеќе да помогнеме во тој дел. Меѓутоа треба да се прифаќаат и предлозите на малите партии. Оти, да бидам искрен, ние имаме и други луѓе на црните американски листи, ама тие беа поврзани повеќе со идеолошки, да, со политички делувања, кризата 2001 и така натаму. И јас е на тој контекст, тоа Љубе Бошковски, да, Домен Духтачи и така натаму. Тоа е веќе друг контекст. Прв пат имаме експлицитно за криминал и корупција. И треба да не загрижи како држава, како власт, да речам и власта треба да се преструктуира и јас би рекол во оваа целосна ситуација затоа што сепак ние и како членка на НАТО не е само воена тој контекст овде дека не го разбира дека барем така ние треба да се преструктурираме дека сепак сме членка на НАТО и ние треба да докажеме дека тоа го заслужуваме и дека значи како општество се трансформиравме во НАТО членка и меѓутоа и во демократизационните процеси кои што треба да ги правиме ние секојдневно тоа треба да го правиме. Меѓутоа, за жал, кај нас ситуацијата е загрижувачка во овај дел. Љупчо Балковски, член на Собранието на Република Северна Македонија од ВМРО Народна партија. Благодарам за овој утрински разговор. И баш е тоа темата да ја одржуваме. Ова тема да ја... Има многу луѓе што сакаат да ја заборават, што поврзува. Не треба, затоа што ова се однесува и на самата држава. Така е. Благодарам.